Денеска во салата на Советот на општина Кочани се одржа кратка презентација од проектот Бизнис заедницата и угостителскиот тесна во директна борба против сиромаштијата, на која присуствуваа претставници од Банката за храна Македонија, компанијата Шампињони Кис и Екопак Хит од Кочани. Целта на настанот е да се помогне на социјално ранливите категории семејства за новогодишните и божикните празници. За таа цел, компанијата Шампињони Кис, а со донација од една од 13-те амбасадорки за борба против сиромаштијата, Драга Копенкова, обезбедија 20 пакети со храна за социјално загрозени семејства од Кочани и 100 новогодишни пакетчиња. Сакавме една мала донација да им дадеме на семејствата кои заслужуваат да добијат нешто, на оние сиромашни семејства кои малку, меѓутоа многу ќе им значи ова што го имаме. Верувам дека со мала помош и овие активности ќе продолжат и понатаму, нема тука да застанеме. Претставникот од Банката за храна Македонија го истакна податокот дека Македонија е држава во која најмногу се фрла храна, а направено е истражување и за општина Кочани. Во изминатите 8 години, по разноразни истражувања, само да укажеме на тоа дека пред се ние како граѓани живееме на локално ниво, вашата општина, можеби ние не ги гледаме или вие не ги гледате самите граѓани, поминуваме покрај нив. Нашите показатели покажуваат дека над 2000 граѓани во вашата општина јадат два до три пати неделно. Тоа се поразителни податоци, не верувам дека ни една институција, нити еден градоначалник или било кој, кој што може или одговара за граѓаните, дека сака да биде градоначалник на гладни и сиромашни луѓе. Нашата организација, како што потчепнав, е една од 363 банки во Европа, во 23 земји. Ние не нудиме топла вода, нудиме систем кој што рамномерно и во текот на 365 дена би требало, а се може, во Македонија да се креира систем со кој што сиромашните социјално загрозени семејства ќе можат да имаат барем еден достоен оброк дневно. Билјана Митева, сопственичката на Екопак Хит, го истакна задоволството од започнување на овој доста значаен проект, за да се помогне на оние на кои им е најпотребно. Ова е само почеток на, се надевам, еден доста голем проект и да допреме до сите, бидејќи ова е нешто со кое треба сите да помогнеме, сите да се вклучиме активно. Ќе имате доволно информации за понатамошните чекори во проектот, ќе бидат вклучени повеќе субјекти. Вие знаете дека Екопак Хит има повеќе клиенти, претежно кои работат со храна, така да мислам дека ова ќе биде една убава новогодишна честитка и за оние кои не можат да си дозволат да им бидат богати трапезите. Кампањата за борба против сиромаштијата е со целосна поддршка од општина Кочани и има за цел да се намали бројот на гладни и сиромашни лица кај нас и околните населени места.